Во рамките на одбележувањето на Светскиот ден посветен на заштитата на животните, 4 октомври, Јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје во периодот од 4 до 10 октомври ќе организира отворени денови во стационарот за бездомни кучиња Вардариште. Во овој период, вратите на стационарот ќе бидат отворени од 9 до 19 часот за сите љубители на животните кои сакаат да си одберат куче за вдомување. Кучињата во моментот се наоѓаат во стационарот Вардариште и чекаат да бидат вдомени. Овие 60 кучиња се прегледани од страна на ветеринарен доктор, не се агресивни и немаат никакви заболувања. Тие се стерилизирани, прочистени од внатрешни и надворешни паразити и вакцинирани од беснило. Доколку не бидат вдомени, тие ќе бидат вратени на скопските улици. На сите заинтересирани граѓани, кучињата им се отстапуваат без паричен надоместок. Од почетокот на годината, заклучно со месец јули, од стационарот вдомени се 61 куче, од кои само во месец јуни се вдомени 20 кучиња, а останатите кои биле заловени и истретирани повторно се вратени од местото каде што биле земени.